По повод една година од формирањето на Доброволното противпожарно друштво од Кочани, за во сабота се организира целодневен настан со кој ќе се прослави роденденот. На настанот ќе биде презентирано и новото противпожарно возило кое ќе служи за потребите на Доброволното противпожарно друштво, а ќе бидат презентирани и активностите на волонтерите како и идните планови и активности. По повод една година од формирањето на друштвото, 17 септември, со почеток од 3 часот започнува забавата по повод една година ДПД Кочани, која ќе трае 12 часа и во тие 12 часа имаме предвидено презентација на опремата, на возилото, како и еден дел за најмалите. Секако, на крајот од настанот, односно од вечерта, ќе има забава поддржана од локалната диџеј сцена. Во рамки на програмата предвидено е музички настапи на локални бендови, диџеи, како и програма за најмалите. Доброволното противпожарно друштво од Кочани една година активно е на терен и помага онаму каде што е потребно, а за 12 месеци успеа да склучи договор за соработка со соседните општини, да се обезбеди опрема за работа на терен и 24 часа да им биде на служба на граѓаните во случај на непогоди. Настанот е предвидено да трае 12 часа, а започнува во сабота во 15 часот во просториите на територијалната противпожарна единица.